Последните случаи на заразени со МРСА не треба да ја вознемират јавноста, вели за 1ТВ, директорката на Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Децата кај кои е изолирана бактеријата се ставени на терапија кај матичните лекари и специјалисти. Бактеријата е откриена кај второ оделенец во училиште во Бутел и кај три деца во градинка во Чаир. Според Сотирова Бухова, по информациите, инспекторатот веднаш излегол на терен и издал мерки по кои треба да постапуваат градинката и училиштето. Тоа е бактерија од групата на Staphylococcus aureus, која конкретно МРСА е метицилин резистентна, што значи е резистентна на одредени видови антибиотици. Меѓутоа, што е многу важно, можам одговорно да кажам и да напоменам дека и за оваа бактерија постојат антибиотици кои делуваат, што всушност се докажа и по антибиограмите кај дечињата кај кои е најдена оваа бактерија. Сотирова Бухова вели дека последниве денови кружи информација дека група родители вела дека кај нивните новороденчиња исто така била откриена оваа бактерија. Меѓутоа, веродостојноста на тие тврдења допрва треба да се истражи. Ние од утре ќе ги контролираме сите брисеви кои пристап кои дошле во Центарот за јавно здравје во периодот кој е напоменат, односно кој кружи по порталите. До овој момент одговорно ви тврдам дека ваква информација за поголем број новороденчиња кај кои од некаде е изолирана МРСА, нити во Центарот за јавно здравје, нити пак кај нас имаме доставено податок. Денеска ситуацијата дополнително ја смируваат и од владата, од каде вела дека по откривање на случаите е спроведена дезинфекција, механичко чистење на просториите и сите други необходни мерки кои ги наложува протоколот при појава на бактеријата. Од владата потенцираат дека нема потреба за затворање на градинката и училиштето.